Одделението за вратишни работи Струмица, под која припаги и полициската станица Радовиш, денеска домидумите со апел и предупредување до граѓаните за неовластена употреба на пиротехнички средства, кои рака на срце мораме да признаеме и оваа година многу ги има и во нашиот град. Секторот за вратишни работи Струмица во пресрет на новогодишните и божикните празници, имајќи во предвид дека пред и за време на истите од страна на граѓани, малолетници и деца, неовластено се употребуваат пиротехнички средства, петарди, палење ракети и други пиротехнички средства, со што се нарушува јавниот ред и мир и безбедност на граѓаните, ги известува граѓаните дека неовластената употреба на пиротехничките средства е казнива, согласно Законот за прекршоци против јавниот ред и мир, Законот за заштита од експлозивни материи и Кривичниот законник на Република Македонија. Закон за прекршоци против јавниот ред и мир, член 31, кој неовластено пука од огнено оружје, употребува пиротехнички средства или сличен експлозив или запалив материјал, или на сличен начин го нарушува мирот и безбедноста на граѓаните, му се изрекува глоба во износ од 200 до 500 евра. Закон за заштита на експлозивни материи, член 69, став 1, оној кој набавува експлозивни материи заради употреба без одобрение, ќе му се изрече глоба во износ од 200 до 400 евра. Кривичен законник на Република Македонија, член 396, став 1. Тој кој што неовластено употребува, држи, продава, набавува или врши размена со огнено оружје, муниција или експлозивни материи, ќе се казни со затвор од 1 до 10 години. Став 2 од истиот закон, ако предметот од делото од став 1 е поголема количина на огнено оружје, муниција или експлозивни материи, кои на граѓаните им се забранети, ќе се казни со затвор од најмалку 5 години. Став 3, предметите од став 1 и 2, средства за нивно изработување, пренестување и растурање, ќе се одземат. Палење ракети, приредување огномети, фамилиарни или слични приредби мора да се пријават во МВР, сектор за внатрешни работи Струмица, на чие подрашје се одржува приредбата, најдоцна 5 дена пред почетокот на истата. Апелираме до граѓаните да ги почитуваат законските прописи, да соработуваат со полицијата и доколку забележат лица кои на тезги, продавници или магазини продаваат пиротехнички средства или неовластено употребуваат пиротехнички средства, истите да ги пријават на полицијските службеници на терен лично или преку бесплатниот телефонски број 192.